За изборите зошто не беа фер, затоа што финансирањето на партиите не беше рамноправно, односно согласно сегашниот криминален изборен закон. Јас би рекол и катастрофален по државата, финансиите и рекламниот простор повеќе од 95% ги добиваа парламентарните партии и тоа беше тотално нефер и нерамноправна битка, да кажеме изборна, сега на изборите, а исто така изборите беа и недемократски, затоа што имаше огромни притисоци. Сега премногу време ќе ми треба да ги наведам сите притисоци кои што беа правени и на вработените државната администрација и на вработените. Ќе говориме околу тоа, не е тоа проблем, него мислам. Ајде сега она што би се променило со отворените листи, тоа е што сите тие потреби, мотиви за изборни измами исчезнуваат со единствен потек во обидувањето на отворените листи, затоа што со тој систем нема никаков мотив да се купуваат гласови, да се подкупуваат со намирници, да се влие со брашно место, било што, или со бркање од работно место, или со не знам што, затоа што за кого би барале партиите да гласат со отворени листи, за да не ги избркаат од работно место. За кој кандидат од нивната партиска листа? Ме разбирате, значи тоа е невозможна работа. Едноставно со таков гениален едноставен потек со отворените листи, сите изборни измами се оневозможуваат. Нема мотив ни една партија да купува гласови, да притиска гласачи да гласаат за некого од листата.